Уште две категории лица останаа незаштитени во целата оваа кризна ситуација. Прекарните работници, хонорарците и фриленсерите и работниците со договори за вработување на определено време. Прекарните работници се подложни на специфична форма на експлоатација, затоа што тоа се луѓе што реално се во работен однос, но Законот за работни односи не ги препознава како работници. На овој начин тие остануваат надвор од претпоставената заштита што на останатите работници им ја нуди Законот за работни односи. Прекарните работници најчесто работат врз основа на договори за дело, ангажман, услуги и слично, па оттаму ним Законот не им доделува пензиско и здравствено осигурување. Ова значи дека оние кои само физички се работници во услови на здравствена криза немаат здравствено осигурување. Техничката дефиниција која е задржана и во новиот ЗРО е фактички неточна и маргинализира многу работнички и работници кои работат без или со поинаква форма на договор. Предлогот на Хелсиншкиот комитет е новиот закон да се усогласи со европското законодавство. Втората група работници се изигрувани од несовесните работодавачи кои одлучуваат дека повеќе немаат потреба од нив, па по истекот на определеното време за кои се склучени, не им ги продолжуваат договорите за вработување. Една од одредбите на новиот ЗРО е токму одредбата за трансформација на работниот однос од определено на неопределено време. Новиот закон предвидува дека вработувањето на определено време може да се склучи најмногу до 3 години, наместо како досега 5 години. Дополнително, поради честите злоупотреби, се наметнува потребата од ограничување на можностите на работодавачите да вработуваат работници на определено без конкретна причина. Вработувањето на определено време треба да е исклучок и новиот ЗРО ќе содржи одредба дека не може да бидат вработени на определено време повеќе од 20% од вкупниот број вработени.